одговорност за тоа што е објавено во Фокус. Како не плаќаме. Не гледаме, да, Фокус плаќа казни, не гледаме дека едноставно нема никаков ефект од таа работа. Еве, тие новинари не се, значи, си ја работат работата честно, се откриваат негативни работи во општеството, се откриваат афери, си ги објавуваат. Има разлика. Работите одат полошо. Ние се само цензурираме веќе. Идат на полошо. Да, вчерашното извинување на Горан Михајловски. Не тоа, не само тоа, ние сите и Фокус. И Фокус не е тој што бил некош, свртете го. Може многу повеќе. Се со прашалници и извичници. Луѓето се само цензурираат. Ја лично више. Па нема, човече, ти оде 27.000 евра со европски амин и зем ти Брисел. Таков Брисел не ми треба. Ако 27.000 евра е казна за нематеријална штета. Знаете ли што значи тоа? Дека после идете на материјална штета. И таа може да биде 2 милиона и 700. Имате силос со жито. И некој напише нешто, така? Можете дури и да го договорите да го напише. И после тоа некоја будала, а некој судија велелепен, со разноразни школи, академии и така натаму завршени, утре најде една каузална врска меѓу тоа што вие сте го напишале, така? И изгубена добивка. Будала, да, му направил материјална штета. Значи, тие 2 и 700 може да коштат на крај 2 и 700 милиона. Ако вие имате таква ситуација во Македонија, што очекувате? Ја вчера, на пример, Јадранка се јавува со фотографии интересни у собранието, кои што у нормални времиња не се прашува дали да се објават. Ние не ги објавивме. Еве, ја не ги објавив. Зошто? Затоа што е 27.000 евра. Еве, искрено ви кажувам, не ги објавувам, немам више пари. Сфаќате? Оти некој ќе се најде за навреда да ме тужи. Дали ме разбирате? Ако веќе имаме тужба, каде што ни забележува тужителот, да не го откривам сѐ уште кој е, дека не сме го почитувале професионалното правило да биде прашана другата страна. И како доказ на тоа го приложува текстот. А у текстот гледате дека он е прашан и одговара на четири прашања. Што разговараме ние више? У граѓанска постапка тоа оди експресно, така? Колку пари ја треба да имам за сето тоа да го објавам? И на крај викам, нека идат на Твитер, нека идат на Фейсбук, нека идат у мајчино. Ти доаѓа да речеш гитла од оваа професија.